Бугарскиот премиер Бојко Борисов со своите изјави по повод трагичниот настан во Охрид го покажа своето вистинско лице. Тој заедно со некои свои министри од владата водат отворена пропаганда против македонците во Бугарија, вели Кирил Иванов од невладината ОМО Илинден Пирин. Тој е националист и тој назначи там еден министер без портфејл, кој му бил пријател, и да водат пропаганда дека македонскиот народ во Република Македонија се Бугари. Македонците од Пиринска Македонија веруваат дека судот во Страсбург по петти пат ќе донесе одлука во нивна корист за формирање на политичка партија, но сепак Иванов вели дека борбата е долготрајна и нема да се откажат. Ако продолжим да се бориме, ќе ги добиеме правата, ако не се бориме, никој нема да ни даде даром нешто. Ние сме поробени и треба да се бориме против поробителот. На решение од Страсбург чекаат и македонците од Егејскиот дел на Македонија, кои бараат укинување на расистичкиот закон во Грција. Охрабрувачки се неодамнешните изјави од опозиционата ПАСОК, дека доколку дојдат на власт, ќе ги вратат правата на македонците. ПАСОК ги има донесено законите и ПАСОК ќе си ги укине сега, ако дојде, а и да не дојде на власт, ќе биде веќе на наша страна. По повод Денот на независноста на Македонија, пред споменикот на загинатите борци во граѓанската војна во Грција, почит им оддадоа прогонетите Македонци од сите делови на земјата и претставници на политички партии и здруженија.